Почитувани граѓани, се справуваме со глобалната пандемија од коронавирусот. И тоа од нас бара крајна одговорност, посветеност и внимателност. Одговорност има секој од нас, секој поединец. Затоа многу е важно секој граѓанин целосно да ги почитува мерките, препораките и задолженијата од надлежните институции. Само на тој начин сите даваме придонес во заштита на најважното, здравјето. Институциите прават сѐ за да ја спречат заканата, да ги заштитат граѓаните и да се справат со последиците. Сега е време секој од нас, сите ние заедно, да им помогнеме така што ќе ги почитуваме нивните препораки и ќе се придржуваме до секоја мерка. СДСМ, како одговорна и сериозна партија, низ општинските структури создаде мрежа од млади волонтери, храбри луѓе кои не се во ниту една ризична група, спремни својот волонтерски ангажман да им го стават на располагање на институциите. Ја информирам јавноста дека сите наши волонтери низ целата држава ги ставаме на располагање на надлежните институции кои имаат потреба од волонтери, како што е Црвениот крст, општинските сервиси, но и секоја друга институција на која сега или во иднина ќе биде потребна. Согласно потребите на институциите, ќе се вклучиме и заедно ќе помагаме. Делувањето и вклучувањето на волонтерите ќе биде исклучиво под палката и насоките на надлежните институции. Така е одговорно. Институциите ќе проценат каде и за што има потреба и на каков начин ќе им се помага на граѓаните. Почитувани граѓани, во деновиве пред нас да ги тргнеме сите поделби, сите различности и да се сплотиме во предизвикот да го заштитиме нашето здравје. Сечие здравје е важно, секој човек е важен. Да продолжиме да се однесуваме одговорно, сериозно, зрело и смирено. Заедно сме сплотени во маката, но и заедно ќе излеземе од неа како победници. Благодарам.